Државните институции имаат слаба ефикасност во решавањето на проблемите на децата. Народниот правобранител, центрите за социјална работа, училиштата редовно одговараат на пријавите од Детската амбасада Меѓаши, но најчесто случаите во кои е пријавено прекршување на правата на детето се без разрешница. Од Меѓаши велат дека за поголем успех потребна е целосна соработка и координација со надлежните институции. Можеби треба да го смениме, може треба малку подлабоко да се работи, можеби не се толку со едно јавување или едно обраќање или една интервенција да може да се реши случајот, затоа што можеби има подолго време трае, можеби се инволвирани повеќе чинители, па треба малку посистематски и посистемски да се вклучиме и ние размислуваме во таа насока да воспоставиме некаква координација помеѓу сите кои што сме засегнати. СОС телефонот за деца во изминатата година заѕвонел 113 пати. Волонтерите на Меѓаши најчесто слушале за детската сиромаштија. Деца кои живеат во субстандардни услови, деца кои секојдневно се засегнати од егзистенцијата на нивните семејства, деца без извод од матична книга на родени, деца во социјален ризик и деца без образование. Годишниот извештај на Меѓаши покажува дека правото на образование, правото на видување со двајцата родители, семејното и насилството во училиштата се останатите категории во кои е регистрирано прекршување на правото на децата. Горан Симоновски, Сител телевизија.